Потоа 90-та година, како се вика, нели се одржа Трофи Југославија тука. Да. И ја отидов во Ловче. Меѓутоа, пред да одам во Ловче, од Трофи Југославија и Ракометната федерација, мислам дека председател беше Емин Салих. Ме замоли да ги угостам двајца членови на генералниот секретар и техничкиот секретар на Катарска федерација. Они дојдат тука да учат. И така пошто зборував енглески, отидовме, дојдовме ги, така бевме заедно. И се разви пријателство. Пријателство се разви, во тој период старата чашија беше многу популарна, значи доста народ имаше. Така, бевме 3 дена заедно и они ми рекоа, ти ќе дојдеш у Катар да бидеш нас селектор. Ја викам, Значи, Емин Сали беше заслужен за одењето. Добро, тоа е случајно, така. И тоа се деси, отидов потоа во Ловчен бев, значи, Ловчен ме зема малку покажно, до крајот на сезоната 91 бев во Ловчен. Средина на табела, мислам, Ловчен секој пат бил тој квалитет и од таму отидов за Катар. И ти си првиот нашинец во Катар. Да, прв македонец во Катар. Ајде, во Доха, Катар. Раскажи ни Волку за Доха, за Катар, го знаеме од светското првенство, организацијата на светско па стигна и до вице-шампионската ја тоа не може да го титула. познам сега, Доха не може да ја познам се. Тоа е огромна, например, ја кога бев, тоа беше околу 400.000 жители градот. И што беше убав градот, меѓутоа сега е 1.600.000. Ја тие згради, тој корниш кој што е долг десетина километри, тој е сега преплавен со небодери, со 8-9 години по тебе и Стефче Стефановски отиде таму. Тоа не знам за тоа. Да, и Стефче, и кога разговарав со него, викам, значи ти меѓу не рече, прв беше Магдинчев таму. Да. И кажи ни Волку за Катар, дали они кога ме повикаме запалени толку за ракомето, не сака, постигнуваат добри резултати во последниве години. Знае зашто сака? Кај нив е многу голем престижот помеѓу нивните арапските земји. Во тој период Кувејт беше најјаката репрезентација. Најекспониран спортски. Тута Живковиќ беше селектор. Значи на Катар, на Кувејт, на светски првенства и така натаму. Јас знам дека бев дома, ме повика и ми рекоа дека нема да дојдеш у Катар, ќе одиш директно со репрезентацијата у Германија на припреми. И таму бевме на припреми во Германија, отидов и директно летавме за Хирошима, за Јапан. Таму беше азијскиот шампион. Азијски шампион. Четврто место освоивме на азијски шампионат. И тогаш го победивме Кувејт. Прв пораз на Кувејт од Катар. Тута Живковиќ беше тренер. Мислам, Србо беше доктор на репрезентација и потоа се вративме, 2 години бев во Катар и потоа следната година бев со јуниорската репрезентација во Пекинг на азијски шампионат, исто, они имаат и јуниорски и сениорски. Да. Таму исто четврти, таму освоивме четврто место и потоа... Значи до медал не успеа да стигне. Не успеа да стигне, да. И потоа, што знам, се јави понуда од Венесие, од Франција. Пред да кажеш за Франција и оваа понуда, кажи ни во Азија тогаш кој беше доминантен? Кореја. Јужна Кореја. Да, Кореја. Јужна Кореја беше најјака, Кина беше јака, Јапан така, меѓутоа и Кувејт. Кувејт беше јак. Значи, од арапскиот свет, Кувејт беше најсилен. Убедливо беше најак. Ти остана во Доха, Катар, Доха, 2 години. Да, и потоа отидов во Венесија, во Франција. Отидов во Венесија, кога целата екипа на Венесија, шампион на Франција, ја напуштија. Венесија од Лион. Лион. Значи, отидоа Муние, отиде Гардан, што беше тренер на Пари Сен-Жермен, Джексон Рич, значи, целата е, Перо, сите кои што беа најквалитетните, Дени Лату, сите отидоа во Ним. Па со кого играше ти? Златко Портнер ми беше, играч само од таа генерација и воведов земав млади играчи, значи стварно квалитетни млади од клубот, од Венесија или од други клуб? Од Венесија, од тука, од регијата и го земав многу убаво, Амалу го земав Христоф Перли, че го Златко Портнер ми беше
kao stolbot na ta ekipa. I se sjećam, Antoine Ozana, imaš jedan novinar, me vika, Risto, zašto dojdete, vi će ispadnete od liga? Ja mu vikam, od liga nema da ispadneme, ama možda će se borime za play-off. Zato što ta godina bija dve grupi na francuska liga, po 8 ekipi. I prvite četvorice odaje vo play-off. Znači, tako beše liga. Da, za titul. A drugi te play-out. I ja vikam, će se potrudim. Ja napravim istina dobra ekipa, međutim nema golman. Golman mi biše nevjerojatno težak problem. Znači, napravim napadjački rakomet, kada što utakmici na prevarati ga dobijavme 36, 35, 34, 32, mnogo golovi prijavljaju. Da ti beše Jovanovski? Normalno. Međutim, se sjetiv, go viknav Šandor Hodik. Hodik, da. On beše golmana makedonska reprezentacija, ne li tuka veš? Tada evo Pelisar veše, Hodik. Go zemav Hodik i odjednašnje povedujeme 26, 20, znači odjednaš... Čudo se sluči. Najmnogo golovi, primalo se najbolje. I se kvalifikovavme za play-off. To beše, i toga ta 95. godina me proglasio za najdobar trener u Franciji. Znači, na početak od tot prežalen, dojde da igraš za play-off, da se boriš za titul. Faktički, to mi beše preporakata za Paris Saint-Germain. Znači, to je rezultat. Vo Venecije koliko vreme? Jedna godina. Ta godina, koga ja sobra ekipata i koga igraše vo play-offot, znači tu kako napravi imeto vo Francije i se afirmiraše. A Paris Saint-Germain, ličeš li toga što ovoj denešne? Ne, evo se jađeli. Znači, koga... Odiš vo Paris Saint-Germain. Kaži mi. Što mi se dopada, znaš što mi se dopada, mislim da to je sepak je svojstveno za zapadat. Niti me prašavat kaj su, niti što su, niti koji su, niti rodnina, niti, da kažeme, politike ili bilo što. Gleda na teren, rabota. Vika, kogo da zeme za trener, Danilo tu, vika, pošto Danilo tu dođaše vo Paris Saint-Germain, vika, zemete go Risto Magrinča. Vika, ako ono ta ekipa napravi play-off, znači će napravi ekipa. Od toga se formiraše Paris Saint-Germain postoješe, nego počna, beja osmi beja na tabeli i saka da napravi, Patriska ne jebeše trener koji što otide u Montpellier, koji što ide denaska trener u Montpellier, 20 godina je trener u Montpellier. Međutim, okolnosti, to je nemalo rezultat, što je normalno vo naša struka. Da, i moral da odi od tamo i navodja klub vo koji što dugo vreme ko Alex Ferguson vo Manchester. Zoran, oni mene me povika na telefon. Vika, sakame da razgovarame sa vas, dojdete TGV-to, otidam vo Paris, sedname na Parc des Princes stadiona, tamo beja prostorijite, sedname, vika, nije sakame preporakata od Danila tu, Štefan Štoklan, tije, vika, tije se najgolimite zvezde, vika, da dojdete tuka. Ja vikam, će dojdete. Za 5 minuti se dogovorim. Znači, uslovi, način, za 5 minuti. Otidovme na ručak, go napraviva dogovor, potpišem i ja stanam trener na Parizu. Znači, nemaše dobro, će vidime, utre, pa jedna ta nedela, mislim, to beše kratko. Tako da... I početocite kakvi beja u Paris Saint-Germain, okolo igrački od kada, da li nametana situacija kako u Venecije ili pa nešto podobno, ili polovično? Ne, situacija ta ista beše, međutim, dođa dobri igrači. Znači, ime to je Magnus. Priliv, odliv beše, međutim, ti dođa Danilo tu. Danilo tu je, so Jackson Richard, to se, kako da kažem, ikonite na francuski, na svetski rakom, znači, nevjerovatna kvaliteta. Dođa Štefan Štoklan, najperspektivniji od desen bek levak. Ja vikam da mi go zadržite Dejan Lukić, pošto Dejan Lukić mi beše trener, golman vo Metaloplastik, vikam, nego će ho zadržite, drugo to vikam će napravime ekipa. I malce smiješno, među na prvi trening sa Paris Saint-Germain mi dojde samo jedan igrač. Taka bi ja luci nešto, ne znam što bilo. Može bile u Kavgaso uprava? Ne, nego ne dobivali potpis ili ušte ne bil potpis na dogovor. Ne je bitno, sagam da kažem, i se sobravme se Charles Beatry, gazdata na Kanal Plus, koji što je glaven za Paris Saint-Germain Omnisport, Pierre Chabot, direktor od predsedatelj od Gerard Picard, site i ja i bot koji što i deneska bot Spencer.
Ali mislim, ubavo беше što Šalb mi dojde i mi vika, coach, vika, žalam što jedan, ama verujem дека će ne doneseš do Evropa. Znači, ova godina. Јас оставив екипата и бевме четврти, се квалификувавме за куп на ЕХФ, мислам се од првата година. На вториот тренинг дојдоа сите или пак Добро, дојдоа доста млади играчи, селектирав доста млади играчи, направивме многу квалификации. До комплетирање да не траеше месец, па да мина подготвителниот период. Така да окей беше така, створивме на вистина еден убав амбиент, на вистина добра екипа направив, која што 4 години бевме, главен збор бевме во Француска. Потоа се врати во Марсеј, Хасан Ефендич, после беше и во Иври, потоа беа надпревари, страхотни надпревари беа. Онеста беше тренер на, овој сегашниот селектор, беше тренер во Тулуз. Ние имавме, значи, стварно квалитетно се направи. Штефан Штоклан го земав под моје, викаше, Ристо, сакам да бидам најдобар играч. Сакаш да бидеш? Да. Добро, викам. 2 пати нело индивидуални тренинзи со него прави. Значи, мимо сите, 97 беше прогласен најдобар играч на свет. Така се доаѓа до квалитет и резултат. И 95-та стана светски прваци. Значи, 95-та стана светски прваци Франција. И ние имаме најголема заслуга странските тренери што дојде они до тоа ниво. Имавме секој месец состанок со Даниел Константини. Даниел Константини беше селектор, секој пат комуницираше со нас, секој пат. Тоа го правил со сите тренери, со сите клубови, за да ги следи Патрис Канае, со Хасан Ефенди, со Сидоренко беше, Раду Војнеа беше од Романија, со мене. Значи, ние секој месец имавме состанок во Федерацијата, во Француската Федерација. Тога се формираше тој центар формацион, центар на формација, каде што сите таленти се сливаа во Париз. И ние бевме дел од таа работа. Да, од тој механизам, од тој проект. Ја го знам проектот како се прави. Затоа денеска Франција, до ден денеска 20 години е неприкосновена. Затоа што имаат најстари играчи, па средни, па млади у репрезентација. И само си се надополнуваат. Значи, тука и значи го имаат решено максимално тој систем. Системот е феноменален. За одржување на репрезентација и квалитет. Меѓутоа, системот бара време. Трпение. Трпение, да. Тоа кај нас. Тоа ние мислам на именка, да. Веднаш сакаме шампиони. Мислам тоа е и затоа се ексцесни. А и за еден момент од француското првенство е читам административен шампион на Франција, што значи тоа? Зошто? Затоа што дали во времето на Тапи се случи тоа? Жан-Клод Тапи беше председател на Олимпик Марсеј, а Бернар Тапи беше на фудбалскиот клуб и на целиот. И имаше финансиски малверзации. Значи, ја не знам сега, не можам да фудбалскиот имаш. Да, па мислам дека он отиде после тоа во затвор, мислам. Па во затвор, па одговараше, па беше министер за спорт, па го сменија и така. Собственик на Адидас беше он. Да. Еден од собственици. Да. И дека тоа беше нелегално нешто, дека го направи и федерацијата ги суспендираше нивните резултати. Меѓутоа, Пари Сен-Жермен излезе со став дека они не сака таква работа. Мене ми беше жал, пошто Сеат беше тренер таму. Значи, Сеат, ипак, он ја направи таа екипа, беа 12 репрезентативци. Да, без оглед на случувањата надвор од теренот, што има везе со Сеат си е резултатот тоа, нема тука што се, он работел, од кај да знаел он што правила управата или што ја знам. А Пари Сен-Жермен се однесуваше како спортски джентлмен. Да, и он не сакаше титул. Нас не прифатија, не пријавија во Лига на шампиони. И прв пат во историјата Пари Сен-Жермен со мене играше во Лигата на шампиони, со новиот модел, значи не купна, него Лигата на шампиони. И како изгледаше тој старт? Па тоа беше прво искуство кое што за нас бевме во група со Го Гудме, Целје и Тека Сентандер. Значи Тека Сентандер во тоа време беше Олсон и Стефан со голмани, Душебаев беше моторот на екипата, Киселев играше, страшна екипа. Сариот Душебаев тренер. Да, таткото на младиот Душебаев. Значи феноменални беа. И ние Гудме го тепавме, изгубивме од Целја и од Тека Сентандер.
Во целе тогаш кој игра, да не беше и Пепи тогаш или не беше? Не, него мислам дека Бугринец беше. Бугринец беше во целе. Игравме уште во старата сала во целе, не беше новата, мислам, така некако. Не можам да се сетам сега. Меѓутоа исто целе беше многу квалитетна екипа, многу квалитетна екипа. Така да тоа беше прво, тоа беше прво крштевање на Пари Сен-Жермен во Лигата на шампиони. Тоа е прв пат одигра. Значи со тебе. Со мене, да. Сега да знаат кога гостува овдека Пари Сен-Жермен, со Вардар или со Металург, дека и Пари Сен-Жермен прв тренер во Лига на шампиони кога заиграле бил Христо Магдинчев, кој во тие моменти се наоѓа на трибината или пак со коментатор. Да. Првата странска екипа што донесов во осамостојување на Македонија беше Пари Сен-Жермен на струшкиот турнир кога дојдовме. Значи, тоа е така да беа задоволни од турнирот, убаво, монака беше окей, коректно. Па затоа реков имаш заслуги за афирмацијата на македонскиот спорт, ракомет и Па добро, сигурно дека има, да. Деновите во Пари Сен-Жермен сигурно убаво минува после првата, втората година, првата Куп ЕХФ, втората Лига шампиони, понатаму како се одвива работата? Пак бевме вице шампиони и четврти, значи 4 години поред бевме топ 4. Тука во Врват? Да, во Врват бевме топ 4. Тогаш француската репрезентација кажа 95-та светски првак, во следните години така почна и исто така постигнуваше добри резултати. Од играчите кој ти беше вака најекспонирани околу најмногу? Денила Ту и потоа Штефан Штокла. После да не заборавиме го земав Томче Петревскиот. Значи Томче Петревски го земав. Ја дојдов во Скопје да преговарам со Пепи Манасков. Томче остана тогаш, отида таму и во Данкерк. Значи ја дојдов во Скопје да преговарам со Пепи Манасков. Мислам дека он отиде у Хамел, беше у Кретеј, па у Хамел отиде, меѓутоа сакавме да го земеме и Пепи не знаеше, значи јас сакав да преговарам, меѓутоа Пепи отиде во Целје. Значи во тој период зборувам. Ова отиде. Ја го земав Томче Петревски. Тоа беше како да ко бум, знаеш, од кај Томче Петревски у Пари Сен-Жермен. Ама Томче се разигра. Томче Петревски ми беше изванреден плеймейкер, бе. Најдобро што сум имал. Знаеше со топка што да прави, знаеше кога да... Ја му реков, ти рани ги Денила Ту и десниот бек, рани го пикерот, шутирај ми ги пеналите и да дава... Уживај. Томче Петревски одигра феноменална сезона во Пари Сен-Жермен. И потоа отиде во Данкерк. Значи, одеднаш Томче Петревски, кој што беше заборавен овде, одеднаш 5 години играше во земјата на светски прваци. И тоа квалитет во клубовите. И сега што правиме? А со Пари Сен-Жермен учествуваше и на турнири, гледам 3 пати победник, на струшкиот турнир до финале. Да, струшкиот во финале, да, со Пелистер изгубиле, така. Резултатот? Пелистер не победи, значи финалето, ама не може, еден или два разлика, така близко беше. Така беше близко. Со Металопластика, нели го освоив исто, со Вардар го имам 2-3 пати освоено као играч. И онај имаме, тој е еден многу квалитетен Маран Куп во Франција се одигрува, тој го имаме освоено. Ситарт еден во Холандија имаше и бевме во Америка. На предолимпискиот турнир во Атланта, 86-та. Да. Таму бевме на турнир, ние, репрезентација на Италија ја водеше Лино Червар. Америчка репрезентација беше и уште една репрезентација, и Б репрезентација на Америка. И таму го освоивме прво место, ја победивме Италија во финалето. Значи, селектор беше Лино Червар. Значи, тие турнири биле онака... До Пари Сен-Жермен, убави денови, убав живот. Да, јас сум задоволен. Во Париз, како нема да видиш задоволен. Во градот на светлоста. Да, градот на светлоста. Сега гледав, прекрасно изгледа Тур де Франс, кога завршуваше последната етапа на Елисејските поли. Ние одевме на припреме Алпе d'Huez. Тоа е најголемата брдска за Тур де Франс, значи највисоката. Значи доле си на 600, се качеш на 2200. И тоа како една спирала, значи неверојатно. И кога горе одиш и таму е на Алпе d'Huez на целиот пат се обележени имињата, значи на победниците, да, нешто на победниците што го освоиле Врват.
Ме интересира, еве, од Франција одиш во Саудиска Арабија и таму си прв. Не, там... Од нашите. Да, или беше пред тебе? Не, не мислам четврто место да бе. Не, прв. Да, прв. Да. Одиш во Ал-Кација, во Дамам. Кација, тоа ти е Алкобар или Дамам, така е. Да, тоа беше. Таму бев година дена. Макар да ти кажам најтешко, поминав во смисол на животот, не во ракометот. Ипак е тоа, како да кажам, земја друг начин на живот. Друг начин на живот. Не, посебни гледања, сваќања. Све тоа во ред, значи убаво е, ја не викам дека луѓето беа окей, све беше, меѓутоа е многу тешко да таму биде сам. Значи тоа е тешко, така да не може толку беше тоа доволно и се вратив назад. И се врати назад. Да, една година, мислам, бе четврто место мислам дека освои. И одиш во Прилеп. Или? Да, во Жито Прилеп. Да, Жито Прилеп тоа. Жито Прилеп. Тоа женската екипа, тоа бе повика, се договоривме, исто беа коректни, мислам, на прилепчани, значи се договоривме. Дерковски беше председател, и мислам дека, не знам дали е сега председател, и, пази, Жито Прилеп направивме многу јака екипа. Добро, бевте втори во државата. Тогаш Металург неприкосновен го победивме и за еден гол не се квалификувавме трето коло Лига Европа. За еден гол. Значи, стварно добри бевме. 2 години таму, од 2009 до 2011. Второ место во Македонија и финалист во Купот на Македонија. Металург тогаш беше доминантен. Кометал многу пред тоа беше доминантен, ама се распадна, остана Металург и потоа ги преземаш жените на Вардар во 2012-та, малку тука остануваш и потоа стануваш селектор на македонската женска ракометна репрезентација. Ајде за тој период на Акусо. Па добро, верував дека не верував, тврдев дека ќе направам добра репрезентација. Меѓутоа, и така беше договорот, дека да биде, дека и самиот председател изјавуваше да не закача 2-3 години, после третата, четвртата да правиме. И малце ме иритира во новините кои пишува дека сега е подмладена репрезентацијата. Репрезентацијата е подмладив ја. Тачно пред 2 години со 15 ракометарки кои денеска се во репрезентација. Значи, со мене тренира секој понеделник. Ја воведов прв пат во Македонија да се тренира, репрезентација да тренира секој понеделник. Значи, секој понеделник се собиравме и трениравме. Да видите тука, да видиш. Затоа што оскудеваме со... Која ракометарка, што е мачи, докаде и така. Оскудеваме со лигата, нема квалитетна лига, затоа ги собира и направив да одиме во Тунис на турнир. Прво бевме во Србија, кај што игравме со вице-првакот, со четвртиот на свет, со 8-миот на свет, Ангола, потоа им реков ја, значи, ќе одиме само на големи турнири, на јаки турнири ќе губиме. Добро, највисок дострел кој ти беше со женската репрезентација? Ја не го довршив мандатот, не го довршив. Пазете, ние подпишуваме договор, после 3 месеци се раскинуваме. Значи, воопшто... Несериозна. Па, сигурно не сериозно. Не, може би не се работа кој што не знаева да е работа. Мислам, нема везе, сакам да кажам, не сериозно, стварно не се. Значи, она што го зборавме, центар формации со години, сега ти сакаш репрезентација да се направи за година дена. Некој ако ми каже дека репрезентација може да направи за година дена, ја ќе искинам дипломата. Значи, тоа е апсурд. Репрезентација се прави од 6... Дипломата, зашто и натаму... Па сакам да кажам, репрезентација се прави од 4 до 6 години. Значи, невозможно е. Друго да е клуб. Вардар се направи за 2 години, се купија играчите и готово, така. А репрезентација, тоа е, мислам, апсурд. Меѓутоа, тоа не издржа... И ти напушти. Јас мислам дека обработивме оној дел што се однесува за ракометот, сега блиц во 1 минута, уште толку имаме време за тенисот. Па добро, тенисот... Лазар Магдинчев. Пази, Лазар Магдинчев со мене беше 1500, стигнавме до 300-то место.
на светската ракинг листа, беше 15 на свет до 16 години, 45 на свет до 18 години, играше светски куп, играше јуниорски Ролан Гарос, US Open и Вимблдон, дубл беше 250 на свет, одличен Девис куп играч, значи со Пецко беа неприкосновени, си направи убава кариера, сега е тренер и тоа е тоа. Добро, а ти ќе бидеш и натаму тренер? Ти си тренер? Да. Се чувствам дека некоја понуда да не имаш? Има, се чувствам дека можам се уште. Па дај може да те видиме во некој голем клуб или во репрезентација, Ристо Магдинчев, и натаму да го читаме во весниците, да го гледаме на телевизијата како тренер. Ние се гледаме како коментатор, така, коментатор како гледам. Дека и коментираш и Европското првенство. И светско и европско. И светското, така да колеги бевме во еден период. Драго ми е, еве со тебе, после толку години едно интервју. Добро, се гледаме, вака добро, ака сега ова е званично, така? Па и јас толку години таму, ваму, па еве се најдовме сега на наша. Почитувани гледачи, тоа беше нашата спортска легенда, ракометар на времето, ракометен тренер подоцна, а може би и во иднина, Ристо Магдинчев.